Почитувани гости, почитуван градоначалник на општина Крушево господин Томе Христовски, почитувани професори, почитувани студенти, почитувани ученици, добре дојдовте на уште една манифестација, хуманитарна модна ревија, која се организира традиционално петта година поред по идеја на вонреден професор Ванја Димитриева Кузмановска од Универзитетот Гоце Делчев од Штип, од катедрата за дизајнирање на текстил и облека при Технолошко-технички факултет. Во соработка со Националната установа Спомен куќа Тодор Проевски Крушево, Општина Крушево, Соунаум Мумовски Борче Крушево, Основно општинско училиште Никола Карев од Крушево, Средното музичко училиште Сергеј Михајлов од Штип и сите деца кои се учесници од споменатите училишта. Оваа манифестација почна од една голема желба на професорката Ванја Димитриева Кузмановска и од првата година го доби своето место за хуманост во Спомен куќата на Тоше, кој беше најголемиот хуманитарец, кој на секој можен начин помагаше на сите кои имаа потреба за тоа. Затоа, оваа манифестација од хуманитарен карактер е организирана пред сите најголеми христијански празници на кои најмногу сите духовно се радуваат. Очекуваме подароци и магијата за љубовта е највеличенствена. И оваа година, во чест на Свети Никола, како и секоја година, студентите од Технолошко-технички факултет и професорката Ванја Димитриева Кузмановска креираа детски палтенца кои ќе бидат оделени на децата од најранливите категории и со тоа да ја покажеме онаа најбитната особина на секој човек – хуманоста. И со тоа што ние можеме и умееме да им подариме една насмевка на децата кои немаат кој да го стори тоа за нив. За оваа манифестација пројавија интерес и професори и студенти од Бугарија, од Благоевград, од Југозападниот универзитет Неофи Трилски, со кој универзитетот Гоце Делчев има долгогодишна соработка. И се надеваме дека следната година оваа манифестација ќе прерасне во меѓународна манифестација, бидејќи тоа беше и целта на професорката Ванја Димитриева Кузмановска. Да можеме да ги поттикнеме сите институции за овие празници да го направат истото и да подадат рака на оние на кои најмногу ќе се радуваат и имаат потреба од тоа. Ја повикувам професорката Ванја Димитриева Кузмановска да ја отвори манифестацијата. И денес, како и секоја година во чест на Свети Никола, значи имаме чест во соработка со Националната установа Спомен куќа Тодор Проевски, со Основното општинско училиште Никола Карев, Средното општинско училиште Наум Мумовски Борче, со сите останати значи членови кои учествуваат во оваа манифестација да организираме и да и како што гледам секоја година прерасна во се поголема и поголема манифестација. Сакам најпрво да се заблагодарам на моите студенти, бидејќи и тие ја има доблеста да се оствари оваа идеја. И за овие неголеми христијански празници да помогнеме на сите оние кои имаат потреба од тоа, бидејќи ние сите се радуваме и мислам дека и тие заслужуваат да се радуваат и ние сме тука за тоа да им помогнеме. И се надевам дека оваа манифестација, значи, во соработка со Општина Крушево, значи големата поддршка од градоначалникот Томе Христовски, кој беше значи доследен и ја следи секоја година оваа манифестација, значи да ни помогне да можеме да прерасне вака и да биде традиционално секоја година поред. Во соработка со Универзитетот од Благоевград и професорите од таму, бидејќи тие знаат нашата активност која правиме секоја година, значи се прояви интерес да бидат и тие учесници. А оваа година, за жал, не може да бидат тука и да дадат свој придонес, но следната година и тие ќе бидат учесници тука и со тоа се надевам дека ќе потикнеме, значи, да можат сите оние кои можат на некој начин да помогнат, да дадат придонес, навистина да помогнеме на овие деца и сметам дека радоста ќе биде заедничка, значи нема да се радуваат само децата, ќе се радуваме и ние заедно со нив, ќе се радуваат и родителите на овие деца кои дадоа придонес, значи денес да бидат децата тука, наставниците кои зедоа учество, значи да бидат децата тука, да ги подготват овие деца, директорката од Спомен куќата, госпоѓа Елена Мирчевска, која исто така ја поддржува оваа манифестација, оваа година прв пат, значи ја имаме честа да ни бидат гости децата од Средното музичко училиште од Штип, од Сергеј Михајлов, под менторство на професорот Илија Кьосевски. Исто така, значи секоја година имаме поддршка од наставникот
ПЦ Христовски од Основното општинско училиште Никола Калев. Голема благодарност за директорката Оливера Чавкаровска, која значи не себично, не се штеди во тоа што сака да го помогне. Благодарение на децата кои учат во Основното општинско училиште Никола Калев. На директорката сакам да се заблагодарам од Средното општинско училиште Снежана и на сите оние кои може би на некој начин ги заборавив да ги поздравам, кои зедоа учество, значи да ни помогнат тука на овој настан, сакам да им се заблагодарам на родителите, на децата, на сите учесници, на издавачката дејност од Универзитет Гоце Делчев, која оваа година ќе го регистрира овој настан и се надевам дека сите заеднички, не само јас како професор од Универзитет Гоце Делчев со моите студенти, значи ќе дадеме потик оваа манифестација, бидејќи ако имаме гости од странство, сигурно ние од Крушево кој што сме од тука, значи можеме да направиме многу повеќе, барем да помогнеме во сите подготовки, а тоа што секој умее и може во неговата област, јас ги повикувам од следната година да бидат поактивни и да дадеме поголем принос за овие деца. Сега ја поканувам директорката Елена Мирченска, значи да даде збор, па понатаму ќе ги повикам и чувани гости. На сите вас присутни, деце, да ми се заблагодарам за одвоеното време што денес сте присутни на овој настан, а на институциите кои што заедно во соработка, а сите заедно колективно како општината, универзитетот Штип, а основното училиште Никола Карев, како и средното училиште на Момовски Борче од Крушево, сакам да им се заблагодарам што ете и ова година по петти пат се обединивме околу идејата за организирање на еден ваков хуманитарен настан. Мислам дека во периодот кој што следи, во е предпразничен период, треба повеќе да се обсрнеме кон себе си, кон она човечноста и она внатре кој што сите треба да го носиме, повеќе да ги почитуваме и да ги негуваме тие некои морални и етички принципи кои што треба да ни бидат водилка во животот, а тоа најдобро го покажа Тоше Проевски, ние тренуваме нели по патот негов. Фактички мисијата на Спомен куќа е зачувување на ликот и делото на Тодор Проевски и патот кој што тој го му беше водилка во неговиот живот. Сакам да се заблагодарам пред се на институциите ради тоа што не за денешниот настан сам, ради соработката која што имаме во текот на целата година, со помош, заедничка лобистика, преку најразлични настани кои што ги правиме овдека во Спомен куќата, и она вземната подадена рака е таа што треба да се почитува и треба да му се оддади на благодарност, и на овој начин мислам дека ги имаме поставени здрави темели за соработка и за во периодот натаму кој што следи. Јас ќе бидам малце нескромна и ќе си ги поздравам моите вработени, односно тимот на Спомен куќата, кој што секоја година и за сите проекти настани несебично се вложуваат и дават се од себе за да кога кој ќе ми бидете вака гости да изгледа се онака добро и репрезентативно и представително. И сакам да им се заблагодарам пред се нив, но и една благодарност да искажам до институциите кои што заедно го организираме ова, затоа што мислам дека само преку колективното и универзалното можеме да стигнеме, да лобираме, да действуваме, да направиме подобро за единецот, а ако имаме здрав единец како клетка, мислам дека и општеството тогаш ќе ни биде многу подобро. На Општина Крушево сакам да дадам една благодарница за соработката која што ја имавме во текот не само на оваа година и на годините уназад. Представник имаме од Општината. Ви благодарам и се надевам дека понатаму ќе работиме на тоа. На Основното училиште Никола Карев, директорката ни е тука. Имаме стварно одлична соработка, се радам да се продолжуваме и понатаму, сешка за колективно добро. На Умновски Борче за соработката од Средното училиште, мислам дека тука имаме професорката Проевска. И на Техничко-технолошкиот факултет, Универзитетот Гоце Делчев во Штип,
професорка Панаѓа. Мислам дека ова ни продолжува веќе петта година. Петта година е како нешто мини јубилеј, дека поминува веќе во традиција веќе понатаму. Уживајте во нашите книги. Јас само уште кратко се извинувам, бидејќи заборавам да напоменам дека денес имаме студенти од Шпанија кои ни се дојдени на Еразмус размена и сакам да ги поздравам бидејќи тие зеда учество во оваа манифестација. Поздравам студентката Ирена и Козе од Шпанија, бидејќи тие се дојдени кај нас во Еразмус размена и тие сака пројави интерес да учествуваат во оваа манифестација, да се заблагодарам бидејќи денес имаме и гости од таму. Исто така ги заборави наставничката Надица Нанесо, децата со настапот и Захарица Илиева, да ги поздравам и нив. И исто така сакам да добавам благодарници на сите соработници, додека настанот не е почнат, на Средното музичко училиште од Штип Серги Михайлов за соработката. На Националната останува спомен куќа Тодор Проевски од Крушево. На Крушево за поддршката оваа година, финансиски, значи што ја помогна оваа манифестација. На Средното општинско училиште НАУ на Умовски Борџо од Крушево. На Основното општинско училиште Никола Карев од Крушево. Марковски за својот придонес кон манифестацијата. На професорката Билјана Проевска. Професорот Петко Христовски. Секоја година ја помага ова манифестација. На наставничката Надица Нане. Професорот Илија Кьосевски од Средното музичко училиште од Шип. Директорката Оливера Чавкаровска за својот придонес по нова манифестација. На директорката Елена Мирчевска од Спомнатуката. На наставничката Захарица Илиевска. Гласувам манифестацијата за отворена, се надам дека ќе уживате и ќе имаме шо да гледаме денес убаво, за да бидеме и ние заедно.